Каков е тој тренинг што ти треба да можеш секој ден 4 сати да вадиш 300 вати и тренингот, храна што и на рандом моменти да си спремен да вадиш и 700 вати една минута. Значи ја преска ти дадов пример за Армстронг така да не бе пробај како личи 500 например. Пробај како личи 300. Не, прво пробај како личи 420. Уствари не знам како постепено 200, знаеш како 250. Пробај како личи 500 да речеме. Си пробал некад максимум спринт да направиш. Колку си кренал вати, знаеш? На точак спринт не сум. Макс вати колку имаш извадено на точакот. Пробај извади 750, 800, 900. Ама еднаш ќе дојде. Да бе онака, имаш онака да ти дае графичка и кај ти бил пикот. Има бе у статистика. У изминативе 10 минути максот ти беше толку. Така, макс 20 толку. Така, на пример, пробај извади макс. Ако успееш да допреш до 900, до 800, така? Добро. Пробај да замислиш како тоа личи една минута. Незамисливо. Не можеш да замислиш. Јас споредбено ми е тоа со трчање. Знам пейсовите кои се на колку метри, незамисливи ми се кога ги видам. Сакам да ти доловам тоа што можеш преку трчање го замислиш да го помножиш по 10, сакам да ти доловам. Толку е, уствари, дека трае. Дека трае, тоа е едната минута. Некогаш, например, е 600 вати 3 минути, или како беше Ван Арт. Многу е тоа. И пази, некои од најјаките такви снапшот перформанси не се ни за себе. Ваут Ван Арт има извадено некои си 500 и нешто на 10 минути или нешто, 580 на 10 минути, нешто така. Он е возач на рамно за својот колега да го влече, он има извадено историски, да речеме, некои 600 вати на 10 минути, усред етапа, не ни за себе, не ни за победа, не ни за ништо, за да му даде шанса на Вингегард да се оддалечи од Погачар. Жртва што не можам да ја доловам во ниеден друг спорт. Кипчоге, ако има личен на илјадарка 2.20, да побараш. Не, одлично. На Кипчоге, личниот на 5000-дарка е 12:39. Абе, јасно ми е код ден патиш. Не за тебе, за другарти, и ако го направиш тоа, не гарантираш победа и сега за тоа се жртваш. Не. Абе да го влече ли Кипчоги да на го 2 извлечеш испод 2. Другарти, за другарти да проба да се одвои од оној. А ти кога ќе завршиш со обидот на овоа, да продолжиш затоа што утре треба да прво не смееш да изгубиш етапата, треба да ја завршиш. А by the way, ти можеби по пат атакуваш на зелена маичка. Ти после треба да пробаш и зелени поени да освоиш. Ти своја трка имаш. Еле трка у трката имаш. Колку многу, знаеш до кога можам да ти надавам димензии. Стварно е многу брутално. И коментаторите го знаат тоа и знаат да ги препознаат моментите. Знаеш, некатко Роган која ти анализира UFC борба. Тачно момент. И сега ти малце се разбираш да тоа и коментаторот го препознава тоа. За ти знаеш дека борбата е помеѓу Погачар и Вингегард, ама сведочиш жртва каква што не е видена ever. Ван Арт, што мрази планина, вади 600 вати на планина, 10 минути, за да го влече Вингегард, за на елиенот Погачар, кој што си дише на нос стрет, значи додека Ван Арт умира, ти го гледаш Погачар како си прави вицови трет, како си вртка вака педали и си рачуна, си прави муабет, си гледа со своите што ќе прави, лале се опичку матер, имам ли ја некој Винге. Знаеш што се дешава Погачар? Ова на него му е се дешава некоја стратегија, саѓаш напад ми прават, колку напади и сето тоа ваку реал тайм тебе ти се дешава. За еден момент Ван Арт да почне да се затетерува и да иде на кај банкина. Тој што држи 600 вати, тој што се жртвува, не знае ни, он нема. Се договоривме 10 минути. Не, јас сега почнувам. Можам да влечам. Додека до смрт. Смрт. И после дознаваме дека директор спортив, било тоа дел од стратегијата на тоа место, на таа планина, да пробаме да се одвоиме од Погачар. Ама да пробаме.
кој ќе се не знаеме ни кој ќе се најде у ситуацијата, ова е тим стратеджи. А сите имат информација, кој Ова треба? е тим стратеджи. На тоа место, драг мој тиму, коучот се обраќа. На тоа место, правите што ќе правите, претходно додека трае планината, ако може 2 да 3-4, ако може да останете да пробаме. И они сите тие неколку од екипата на Вингегард знаат што е тактиката. Дека у тој момент треба да му помогнеме на Вингегард. На кој ќе му се падне И паричот? сите дадовме